Пред 7 години директор на БЈБ, сега пензиониран од МВР и повикан за сведок во предметот Монструм. Љупчо Тодоровски радникот од пултот го погледна во очи обвинетиот Хаки Азири и му рече дека не го познава, отфрлајќи ги обвинувањата дека тој го држел во полициска канцеларија и барал од него да напише изјава за да го однесе во Холандија како заштитен сведок, ако ја каже вистината за петкратните убиста кај Смилковското езеро. Не го познавам Хаки Азири, ниту пак препознавам. Сум немал контакт со Странки како директор. Не знам што тој изјавил дека сум го терал да учи нешто напишано во тетрадка за потоа да го каже. Обвинителката Фатиме Фетај го праша, а Хаки потврди дека е тој. Но овој пат не каже дека радникот го малтретирал и принудувал, туку само дека му нудел програма за заштитени сведоци. Заштитена програма за заштита на идентитет. Ако не ми кажал тој или неговите, од каде ја би знал дека полицијата на Македонија има соработка со холандската полиција за сменење идентитет? Тоа ви го понуди. Да, понуди. Уште тогаш, значи, уште тогаш ја го спомнав ова што го кажувам сега. Во кусиот престој во судницата, Тодоровски ги отфрли тврденијата дека тој или некој во полицијата знаеле дека се подготвува ваков настан. Предходно, 4 часа на прашање од сите страни, одговараше сведокот и поранешен министер за внатрешни работи, Гордана Јанкуловска, која беше соочена со транскриптите од бомбите, како политички калкулира и договора одложување на рочишта за ветување за мирни избори без протести од тогашниот министер за правда од ДУИ Блерин Беджети. Но и незиното сведочење не одстапувало од полициската истрага, рече адвокатот на семејството на убиените. А сите тие прашања што беа поставувани, беа всушност коментари, нивни, лични, беа прашања наменети, кои што би требало да бидат наменети за вештаци и за други лица, кои што всушност биле дел од оперативните зафати и од дел од прибирање на сите податоци во врска со случајот. Рочиштето помина во тензична атмосфера, а само контролата ја загуби судијата Осман Шабани, кој со вулгарен речник побара од родителите на момчињата да не ги навредуваат адвокатите на обвинетите. Во петок повистината и судската правда за Монструм ќе се трага преку сведочењата на Али Ахмети и Бујар Османи, а наредната недела во судот треба да се појави и сведокот Синиша Алексовски, советник за безбедност на поранешниот председател Ѓорги Иванов.